Përshëndetje, jemi me recetën e ditës, jemi në Bushi Resort, afër meje shef Vlatko. Ai do na tregojë sot se çfarë do të përgatis për recetën e ditës së rubrikës sonë. Shef Vlatko, përshëndetje, mund të na tregosh se çfarë do të përgatitesh për ditën e sotme. Danes za glavno opredjeljenje će podgotуваме rukova salata, za glavno jadenje će podgotуваме имбултина вила Д. To je pileško meso polneto со мисиркина прса, кашкал. И сето тоа се прелева со сос, млечен сос, со шампиньони и горгонзола, моцарела и една мер кашкал. А за десерт ќе дадеме терамису. Fillojmë me pjatën e parë. Почнуваме со рукола салата. Ставаме рукола, сечена на крупни издели. Ставаме моцарела. Тоа се наносува на 4 слоја. Пак рукола. На руколата ставаме до тоа ставаме шери домат. Пополеваме со маслинов зејтин. Ставаме пармезан. И ацето балзамико. Pjata është gati, siç mund ta shikoni. Ne vazhdojmë këto momente me pjatën kryesore që do përgatisim për ditën e sotme. Продолжуваме со главното јадење. Земаме парче мисирки на прс. Сето тоа добро кога добро ќе се ставаме и нанесуваме слојот мисирки на прс. Кашкавал. Малце пармезан. Сето тоа добро се завива. Земаме една тава за гарнир ставаме пекарски компир. Кога се жешти тавата, ставаме ролата да се пржи. Пропржениот компир валиме надвор. За основата на сос земаме два шампиньони.
Сето тоа добро се пропржува. Кога ќе се запржат печурките, ставаме солена хопла. Го нарасуваме со малце макдоналс. На ова место му треба 14 до 15 минути добро да се испржи. За подготовка на ова јадење се потребни 15 минути. Пилешкиот ролат е више готов. Ставаме во еден тањер. Тоа се сечи на дела. Фино се декорира. Го декорираме со компир пекарски. И вариво од брокола. Сето тоа се полева со претходно направениот сос. Му ставаме макдоналс. Тоа е главното јадење Мултина Виладе. Pjata kryesore tashmë u servua, mund t'ja tregojmë një herë shikuesve se si erdhëm deri te kjo. За главното јадење спремавме Мултина Виладе ди карне. Тоа јадење се состои од пилешко месо,
добро се нанесува, се ступува, се става 200 грама пилешко месо, се става 30 грама мисирки на прса и 30 грама кашкал, 10 грама пармезан. Сето тоа добро се ролова, како што го правевме, се пржи, се става сос, бешамел, сладка, со солена хопла, пармезан, печурки пропржуваме и сето тоа се сечи и се полева со сос. Се служи на тој начин. Dhe për desert, çfarë mund të shkojmë me këto pjata, shef Vlatko? За десерт припремивме тирамису. Исто во склап на тоа јадење со таа италијанска кујна и тоа е исто мисла од тој дел на тоа јадење, заедно во склоп на тоа јадење и тоа исто припаѓа. Окей. Dhe për rifreskim të shikuesve, mund t'i tregojmë edhe një herë të treja pjatat. За ладно пред јадење спремивме рукола салата, главно јадење инволтина виладе ди карне и за десерт тирамису. Kjo ishte receta e ditës nga Bushi Resort me shef Vllatkon. E falenderojmë shumë dhe shpresojmë të shihemi në recetat e ditës në vijim.